2,2 милиони денари или околу 35 илјади евра се инвестираат за топол премин во штипската деветолетка Славејко Арсов. Станува збор за инвестиција која е од големо значење, особено за учениците и вработените во ово училиште. Градежните активности се во тек, а истите треба да завршат до крајот на декември. Првиот приоритет беше да се поврзе училиштето со топла врска со спортската сала, бидејќи има 100 метри кои што се од оддалеченост на салата од училиштето, и тоа е непријатно за дечињата кои што од часот по физичко се враќаат назад по ладни временски услови. И токму затоа веднаш пристапивме со изработка на основен проект за топла врска, за тунел кој што ќе ги поврзе училиштето и спортската сала. Инвестицијата во училиштето во населба Баби е почеток на голем проект за подобрување на условите за учење и работа во штипските училишта. Целиот проект ќе чини 7,2 милиони денари. Паралелно со ова, сите други основни училишта добија насоки да изготват проекти, веќе се во тендерски постапки за подобрување на условите во сите 5 основни училишта во градот. Ова е добар начин, добра насока во која што се движиме и очекуваме и наредната година да продолжиме со вакви инвестиции кои што се многу значени за децата и за основните училишта. Парите за сите овие проекти се обезбедени преку блок дотации кои училиштата ги добиваат од државниот буџет, а се наменети за инвестиции.